Министерот излезе, но јас да кажам дека ако сакам да учам и ако барам доедукација, ќе барам од некој што знае и што постигнува резултати. Ќе барам да научам од оној што е прв по постигнати резултати, а не од последниот. Не се учи од кецарош, од последниот, се учи од одличен, од најдобриот. Процедурално, ако може, не. Не може министеров постигнува најмизерни резултати, најкатастрофални резултати, да читаме. Се извинувам. Ја ќе барам доедукација од министри кои добро се справиле со... Ве молам, нека се извинувам. Да. После имате право на реплика. Јас ќе молам. Ве молам. Саша, јас се извинувам. Уште еднаш ќе кажам. Јас сакам да учам од најдобрите, од оние што постигнале резултати, а не од луѓето на кој кажал дека ќе имаме 2000 заболени, а во моментов имаме 30.000 заболени. Што да учам од тој човек? Добро. Дека имаме 1000 починати лица од коронавирус во Македонија, најмногу во регионот. Што ќе учам ја од овие луѓе? Криминал, крадење, фала. Рекет. 5 милиони евра за се дека треба да се даде. Имам од дома кој ме научил и фала Богу во овие 43 години ниту сум одговарал за нешто, секогаш сум бил пофален, секогаш сум бил културен и никогаш не сум се огрешил пред законот. А тие што добро се справувале, што ни овде ни држат предавање како требало да се чита, понатаму ќе треба и да одговараат како, зошто сме дошле до оваа ситуација. Да ни умираат луѓе по улиците и по болниците. Зошто? Затоа што не сакаат да си признаат дека се неспособни, не сакаат да си признаат дека се нестручни во работата, па и денеска, пред да идам тука на радио, слушав обраќање на бившиот министер, сега градоначалник на Гостивар, господинот Таравари. Па и тој кажува, во таа комисија за заразни болести, на состаноците. Колега, не ни се појавуваат луѓе на состаноци. Не ни одат луѓе на состаноци. Легитимно бараме, уште еднаш ќе кажам, промена на Комисијата за заразни болести и вклучување на стручни лица во неа. И еве јавно да кажам, овој момент не е за рестрикции, овој момент кога треба да се понеси одговорност. Барам оставка од господинот Венко Филипче, бидејќи катастрофално се справи со корона кризата во Република Македонија. Ви благодарам. Фала. Процедурално. Повели, Благодарам. Процедурално.